Бензинот Евросупер 95 од ноќеска на полноќ поскапува за половина денар по литар, а цената на останатите горива останува иста, одлучи денеска Регулаторната комисија за енергетика. Со одлуката се врши намалување на малопродажните цени на нафтените деривати во просек за 0,35 од сто. Новата малопродажна цена на Евросупер 95 изнесува 67 денари за литар. Евросупер 98 ќе продолжи да се продава за 69 денари, а Евродизел за 60 денари. Екстралесното масло за домаќинство за 49,5 денари за литар. Со одлуката на Регулаторната комисија за енергетика, за 0,848 денари за килограм се намалува малопродажната цена на мазутот и ќе изнесува 33,003 денари. На светскиот пазар во изминатите 7 дена се бележи пораст на рафинериската цена на кај бензинот во просек за околу 2,44 од сто или за 14,10 долари по тон, а кај дизелот има зголемување во просек за околу 1,088 од сто или 5,95 долари по тон. Курсот пак на денарот во однос на доларот е повисок за 0,82 од сто.